часот е во центарот на Тирана. Камбаната од грандиозната православна црква Христово воскресение ги повикува православните верници на литургија. Во Албанија православната заедница е трета по големина. Во 18:30 часот уџата од Етембеј џамијата, лоцирана на плоштадот Скендербек во Тирана, ги повикува муслиманските верници на вечерна молитва. Половина од населението во Албанија се муслимани, припадници на сунитски ислам, но има и голема бектешка и дервишка заедница. Некаде низ уличките на Тирана, што водат до строгиот центар, е сместена импозантната католичка црква Свети Павле, во чиј двор е поставен и споменик на мајка Тереза, зашто албанците се горди на својата сонародничка и нејзината света хуманитарна мисија од Скопје до Калкута, поради што Светата столица ја прогласи за светица пред 10 години. Верските права и слободи се практицираат во Албанија во последниве 30 години, по падот на режимот на диктаторот Енвер Хоџа и партијата на трудот, кои беа строго забранети и казнувани 45 години, се до падот на сталинистичко-комунистичкиот режим во 1992 година. Остатоците од диктатурата и 4-децениската изолација сега се атракција која ги плени туристите што ги има во голем број во Тирана, па карактеристичните бункери сега се претворени во модерни музеи, во кои им се оддава почит на илјадниците жртви на режимот на Енвер Хоџа. А некогаш забранетиот град во кој биле сместени резиденциите на блиските соработници на Хоџа и полицајците кои вршеле терор врз граѓаните, иронично сега се бучни, прекрасно уредени локали во кои се забавуваат младите и туристите. Тирана станува модерен европски град, културен и образовен и деловен центар. Денеска над секој објект во Тирана, па и над верските, се надвиснува по еден кран. Забрзано се гради, уредува и се менува секојдневно ликот на главниот град, во кој живее над 30% од албанското население. Албанија, заедно со Македонија, стана кандидат за членство во Европската Унија, но патиштата неодамна се разделија и соседната земја го продолжува евроинтегративниот процес, додека од Македонија се очекува да ги донесе прво уставните измени. On one hand, the citizens, they feel ready. Maybe they are ready to join the EU. I don't know so much for the government though, because we are lagging behind on many fronts, including very necessary reforms or even some newly emerging and growing problems such as suspicion of money laundering, organized crime, and other aspects which are very, very concerning, especially when considering Albania's EU path. Го прашува мојот колега, новинар и продуцент од Тирана, Ервин Ќафмола, кој последниве 3 години живее и работи во Приштина во телевизијата А2 CNN, што ќе значи одвојувањето на Албанија од Македонија во пристапните преговори со Унијата и дали тоа ќе го отежне пристапниот пат на Албанија. It's still a matter of discussion because with being with Macedonia on the same boat, on one hand it had its hardships, so if one country would fail on some aspect, the other would suffer. But on the other hand, it had some sort of unity and the joint interest was much bigger. So as it had its hurdles, it also had its own, let's say, its own advantages, and those were clear as well. Now we are on separate paths, and Albania, considering its track record nowadays, especially with growing concerns over these areas I just mentioned, especially on criminality and other related issues. I think it's in a way it is harder for us. Отворањето на преговарачкиот процес на Албанија со Европската Унија сепак не значи дека земјата во текот на преговорите нема да се соочи со нови блокади, како што беше последната од Грција, која што исто така го закочи нивниот напредок кон Европската Унија. That's always been obstacles, and yes, it is true we now have renewed tensions, let's say at the diplomatic level with Greece, especially concerning the elections in Himara in southern Albania. But that being said, I think the main hurdles, the main obstacles Albania faces are of its own doing. So the problems we have right now are problems of our own doing. It's not fault of anybody else's. We don't need Greece or Bulgaria or whomever to put obstacles in our path towards the European integration. We are doing a good, meaning bad job ourselves.
Пред шармантниот албански премиер Еди Рама е навистина голем предизвик водењето на преговарачкиот процес со Унијата, но дали ќе успее во мисијата за полноправно членство на Албанија во Европската Унија и за колку време, мојот соговорник не е многу убеден, зашто во земјата цвета криминалот, корупцијата и перењето на пари со амин на власта и заложбите за справување со нив се само декларативни. So Rama is taking these actions, apart from these charms, these compromises. But when you talk about internal compromises, now Albania is de facto becoming a big money laundering apparatus. And that's why we have, for instance, the euro collapsing against the lek, our national currency. And that is strange for a country that doesn't produce much. Suddenly we have a super lek, and the euro is always collapsing because there's huge amounts of euros going inside the country. And nobody knows for sure where they're coming from. And even our economists, our economic financial experts, even the most independent ones, cannot find any other reason but money laundering. Градени во време на окупацијата, кои сега се факултети и државни институции и огромни облакодери во сите бои, луксузни хотели кои никнуваат како печурки низ градското милје, во обид да се даде современа раскошност, уметничка креативност, но и строга деловност на пејзажот на главниот град. Постојат и прекрасни зелени оази во кои сега се сместени карактеристичните бункери, подсетници на темното минато на земјата, неслободата и теророт со кои се соочува албанскиот народ и малцинските заедници. Но сега со темпото на градење тие полека исчезнуваат на сметка на урбаната мафија. I think that Tirana's heritage is been very largely impacted for the worst. And also part of the construction has not been even consulted with citizens or other bodies. There may have been kangaroo consultations, not real consultations, and the fact that most of building is focused in the very center of the city and basically shutting down the skyline, the view, and also overshadowing actual landmarks, traditional landmarks of the city, speaks for itself. And our Prime Minister has vowed that we're going to have at least like 20 other more of these huge towers that will adorn the landscape of Tirana. That is problematic. And even the choices about their appearance and their impact on the communities and on traffic, on circulation, we know very little of that, and Tirana citizens had very little choice on that. Неизбежен е и кичот, зашто покрај споменикот на Скендербек во центарот се врти огромно панорамско тркало и блеска карузел. Покрај историскиот музеј со карактеристичниот и препознат мурал, кој го бележи историското минато на албанскиот народ, сега ечи турбофолк музика од целиот регион и ги мами посетителите да си снимат интересно TikTok видео од посетата на Тирана.